Мажи, жени и деца купуваат подароци за своите блиски. Жените со собиранки го одбележуваат денот на жената. Праксата за одбележување на 8 март се повторува и оваа година. На два дена пред празникот, цвеќарниците, маркетите, одгледувачите и продавачи на цвекиња ги изнесоа најубавите растенија во централното градско подрачје во Штип. Дека празникот треба да се одбележи оваа година на скромен начин, согласни се и штипјани. Велат суштината не е во подароците, но доволно е само еден цвет за да се разубави нечиј ден, а има и други начини како празникот да се одбележи. Па би требало да се одбележи од мајки седни, а дено на мајките на жените и така. Супер е да ги излеземе со друштво, женско друштво да се малку разонодеме, пошто сме сами. Па да, обавезно со цветче. Да. Зависи за кој јас моментално сега не, а има многу што ќе одбележат 8 март. Па зависи од партнеро. Од него највише зависи. Ако сака ќе купе. Ако мисле дека заслужила неговата, ако не, не. Зависи од нив. Може и само со ружа да биде. И па да се одбележи да биде како што треба. Ќе се одбележи, да. Три дена го одбележуваме и вечер и утре со пријателки, со роднини, со другари. Се купуваат декорации? Не. Освен цвете, ништо друго. На цвете се имаме, ние ништо не ни треба. Па секој на свој начин се го одбележува, ама убав е дено и редно е секој да го одбележи. Не. Има многу убави начини да се одбележи тој ден. Може да се помогне со тие пари што ќе се купат, да се помогне на некое семејство, на некои деца, да се помогне за здравје на некого. И не мора да се купуваат тие скапи подароци. Јас никош не сам ги оправдувала и нема да ги оправдам. Иако празникот е со цел да се стави фокус на борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите, сепак праксата покажува дека луѓето се одлучуваат за вреднување на жената преку цвеќе и останати подароци. Побарувачката не беше значително зголемена во текот на денешниот прв ден од оваа недела, бидејќи како што велат во цвеќарниците, народот најчесто купува во последен миг. Освен со купување подароци, 8 март се одбележува и преку маршеви, работилници, културно-митнички настани и слични случувања, на кои главната цел е вреднување на жената. Инаку празнувањето е уште од 1910 година, кога на првата меѓународна конференција на жените е одлучено да се прославува Меѓународен ден на жената, но без да биде утврден точен датум. 8 март за прв пат е прогласен за државен празник во Русија во 1921 година, но празникот значително оживува во 1960-тите години заедно со растежот на феминизмот. Официјално 8 март како Меѓународен ден на жената е прогласен со одлука на Обединетите нации во 1975 година, но државен празник не е во ниту една западна земја.